130 случаи на насилство врз жени се евидентирани годинава во Штип, а во регионот над 200. Бројката е алармантна. Огромен број. Значи, последните години е тоа многу загрижувачки, некаде околу 70% од жртвите се откажуваат од кривично гонење. Тоа значи дека ако ние, да речеме, оваа година имаме пријавено околу 130 жени, токму од Штип и регионот, во источниот регион. Меѓутоа, нели, ние имаме канцеларии во Прилеп и во Струмица, и сега, ако тој број уште поголем. Значи, околу 200 некаде пријавени случаи. Меѓутоа, Само промена во законската регулатива ќе може да стави крај на оваа несакана појава. Ние и порано инсистиравме да има промени во кривичниот законик, се донесоа промени позитивни во кривичниот законик, значи се криминализираа делата на родово базирано насилство и насилство врз жени. Меѓутоа, сѐ уште во член 130, што се однесува на телесна повреда и нарушување на здравјето, всушност, во став 2 се гони по предлог на жртвата. И ова е огромен проблем и сметаме дека натаму треба сите заедно да се заложиме за законски измени токму за овој член. Една од формите со кои се укажува стоп на насилството врз жени е денешниот изведен марш по улиците во центарот на Штип. Под мотото „16 дена активизам“, кампања што се реализира во сите општини, меѓу кои се вклучи и Штипската. Целта на маршот е да се подигне свеста на граѓаните, на општеството, дека оваа појава е навистина негативна, зема и уништува човечки животи и дека мораме сите подеднакво да се спротивставиме на неа.